Значи, визави на ова и бойкот, бидејќи се расшира и гласови дека можда ВМРО ДПМН на вториот круг ќе ги бойкотира, нема да очекуваме. Па јас мислам дека поголем мотив за бойкот ќе имаат некои други политички опции во Македонија отколку ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН поведува на избори. Не знам зошто тоа не ви е јасно. Како хипотеза, ние Гордана Силјановска Давкова победува. Не, видете, ние хипотетички може да зборуваме дека може метеор да падне во Македонија и да ја нема. Отприлика таа е веројатност или диносаурус да видиме како шетаат улиците во Скопје.